Во јавната општинска установа Библиотека Искра во тек е деветиот саем на книгата, на кој 13 издавачки куќи ги нудат своите изданија, од кои повеќето премиерно се нудат. Книги има за сечиј вкус: детска литература, литература за возрасни, белетристика, па дури и литература на англиски јазик. Денеска го посетивме штандот на Наша култура. Сме застапници за Наша култура и за следниве издавачки куќи: Просветно дело, Сакам книги, Аја, Мартина, Алби. Тука може да се најдат, значи, изданија од, што се вика, од 7 месеци до, за деца од 7 месеци, за возрасни до 77 години. Значи, имате од детска литература, имате овие за возрасните практични водичи за болести, за природно лекување. Имате од областа на психологијата, романи, белетристика, љубовни, криминалистика, дури и англиска литература. Цената се движи од 50 денари до 100, 150, 200, до 350 денари отприлика. Тие што доаѓаат и купуваат. Мала е застапеноста, малку досега читатели доаѓаат, али се надеваме за оваа недела дека ќе биде посетен. Ова е еден успех за Кочани, значи, они едино успеа за да го одржат саемот и треба да остане како традиција секоја година. Саемот на книгата во Кочани покажува дека овој град може да биде добар домаќин, а библиотеката Искра добар организатор на саемот. По неколкуте неуспешни саеми на книгата во неколку градови во Македонија, Кочанскиот саем на книгата се очекува да ги оправда очекувањата.